Таблите со имињата кои веќе нема да се користат за автопатот и аеродромот ќе се симнат откако владината одлука за применување ќе излезе во службен весник. Автопатот Александар Македонски поново ќе се вика Пријателство, а аеродромот Александар Велики меѓународен аеродром Скопје. Од владата велат одлуката е донесена, следниот потек за смена на имињата треба да го направат јавното претпријатие за државни патишта и концесионерот на аеродромот ТАФ Македонија. Граѓаните со поделени мислења. Срамата. Стварно срамот. Идеме свесно идеме на што се вика разнебитување. Име како име не е спорно. Зашто да не? Добро е. Меѓутоа зашто да се менува? Па не знам дека ги смениле. Мене ми се допаѓа. Боле така него по некои си Александровци не ги не знаеме ни кои се ни што се више историјата треба да остане многу назад од тоа, од таа историја немаме ништо ни е фајде. Концесионерот на аеродромот ТАФ Македонија во изјава за телевизија 24 вели дека го следи развојот на настаните и ќе постапи согласно инструкциите од владата. Јавното претпријатие за државни патишта пак во моментот нема информација колку табли долж коридорот 10 го носат името Александар Македонски и колку ќе чини нивната замена. Пребројувањето и пресметките допрва ќе се прават. По објавувањето на одлуката во службен вестник на наше барање со наш буџет ќе ги почнеме активностите на терен за отстранување на сообраќајните знаци кои го носат старото и ќе поставуваме други со новото име. За премиерот Заев промената на имињата на аеродромот и на автопатот е добра волја за затоплување на односите меѓу двете земји. Грчкото МНР ја поздрави одлуката за применување. На симболично ниво, како што протестиравме, кога ги поставуваа спомениците на Александар Велики како примери за иредентизам, сега кога гледаме комплетно спротивно однесување, кога ги отстрануваат оние работи што се сметаат за симбол на иредентизмот, нормално е дека тоа ќе го поздравиме со аплауз. Автопатот кој сега се применува во 2008 година од претходната влада беше наречен Александар Македонски. Две години претходно, владата на Груевски го смени името на Скопскиот аеродром и од Петровец го применува во Александар Велики.